отива там много внимателно от они цигани ве много ги държи циц. Ти кажа в кое беше тоа за поплавите, по која линија, и може да не издадат. Значи треба ефтен внимателно со разработена схема. Јавна тајна е, овој си работи, треба праќање тројца, собирање на овие биометриски и тоа е. И ке, за возраст ке направиме да проценка. Да, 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 ке направиме проценка колку може и без врска сега да не е нешто кај што сме сигурни дека не може, да не се изложуваме. Да, да, добро, да, абсолютно.